Екипата на Унипап е елиминирана од натамошните борби за освојување на Футсал Купот на Македонија, откако доживеа минимален пораз од 6 спрема 5 на гостувањето против тимот на Цико од Стојаково, општина Богданци. Иако до крајот на натпреварот се водела неизвесна резултатска битка, а нашиот тим во еден момент бил и во предност, сепак на крајот домашните фудбалери кои настапуваат во првата футсал лига имале поголема спортска среќа и знаење, па успеале да стигнат до победата. Со оглед што според правилата за куп натпреварувањето се игра на еден добиен натпревар, односно нема реванши, во четвртфиналето Кочани останува без претставник. Инаку, во деновите од претстојниот викенд ќе продолжи и вториот дел од првенството во втората футсал лига. Екипата на Унипап во првото коло по паузата за противник го има тимот на Рудник Саса од Македонска Каменица. Натпреварот ќе се игра в недела, а нашите фудбалери ќе бидат домаќини. Вториот претставник од Кочани во футсал лигата, Торпедо, ќе гостува во Кавадарци на натпреварот против Црна Река.